Повеќе од година и пол не добиле ниту денар од парите кои им пропадна во аферата ТАТ, но и за тоа што е со тужбата против државата седнаа да дискутираат заедно со стечајниот управник. Еве, скоро година и пол нема никакво обештетување. Последниот 1% што беше исплатен, тоа беше некаде во јануари месец 2011 година. А сите нестрпливо, нели, очекуваме некаква исплата, значи на тие штедни влогови од ТАТ. Обештетување до сега немало, оти немало прилив на пари на стечајната маса. И стечајниот управник на ТАТ верува дека приватните извршители ќе го забрзаат процесот на исплатата на парите. Стечајната постапка става се движи во правец на предавање пред се на извршните предмети од судовите во кај приватните извршители. Тука имаме околу 270 извршни предмети, кои се надевам дека побрзо ќе оди кај приватните извршители. И дека ќе се соберат повеќе средства, за да може и повеќе да се распределуват парични средства на штедачите. До сега не се собрале пари ниту за 1% обештетување, затоа и немало исплата. За 1% обештетување треба околу 14 милиони денари да се соберат. Сега помалце се од тоа спрем. Дали тие ќе сакат и со помал процент почесто да биде таа исплата, или пак треба да се соберат повеќе средства за најнаш да се исплати, тоа зависи, ако и од доверителите, ако тоа го барат, не е тоа. И по 15 години, дел од штедачите остана необештетен од најголемата афера во Македонија, ТАТ.